Уште две модни фотографии на младиот битлски фотограф Владимир Видановски се објавени за италијанскиот фото Vogue. Овој пат се работи за фотографија од најновата фотосерија на Видановски со наслов History of Touches во соработка со дизајнерката Лили Кадинска и моделите Дарко Бошковски и Марија Галевска. Фотографиите кои беа прифатени во фото Vogue на Vogue Италија се едни од омилените од последните фотосеријали на Видановски. За тимот на италијанскиот Vogue, тој вели, едиториалниот тим кој е задолжен на избирање на фотки кои ќе одат на фото Vogue, имаат око кое е строго ориентирано кон тоа што им треба. Имаат многу критериуми кои треба да ги исполнува сликата, кои на некој начин се тајни, односно не ги истакнуваат на својата страна. Доколку критериумите се исполнети, тогаш таа влегува во твоето портфолио на фото Vogue. Токму поради тоа, овие фотографии се петти поред објавени на страната. Доколку фотографијата е доволно успешна, истата може да ја стават како фото на денот, со што таа станува повеќе забележителна и дава можност да биде погледната од повеќе луѓе, па и потенцијални клиенти кои можеби ќе соработуваат со фотографот во иднина. Има многу фотографи што започнале на фото Vogue, па сега веќе фотографираат за самото списание. Јас се надевам дека еден ден ќе бидам дел од нив, истакна Видановски.